Во денови детски паднав јас во канџи ѕверски. Ѕвер ме јадеше мене секој нов ден и секоја вечер. Бев многу мал, бев само дете. Тој ме зароби мене, ме мачеше тој мене, секој нов ден и секоја вечер. Густ мрак се шири во одаја, покри сончев зрак. Со синџир тежок сурово зароби срце детско големиот страв. Голем страв ми зароби срце, проклет да си ти, животе, во мака ќе речеше дете. Зошто ми е живот мене? Секој ден ме мачеше ѕверот мене, да се лутам, да се гневам и да се удирам јас самиот себе. Немав контрола над самиот себе. Тоа мене најтешко ми беше. Со длабок глас негови зборови излегува од мене. Се гушев, крв од уста јас плукав. Умри, умри, ѕверот викаше, давејќи ме со мои раце. А потоа удри силно со ремен по мене. Ѕверот бесен силно ми удираше глава од ѕид мене. Скрши чаша, а со срчите лице ми исече, крв по детско лице потече. Зеде кујнски нож, една вечер замавна во детско срце, но фала ти тебе, Исусе, мој Господе, ништо не се случи. Детски раце на сила во гнев и лутина, крпа ставја на глава. Се гуши дете, воздух не може да земе. Ајде, умри, умри, од детски усни дебел глас излегува тие зборови. На греда дебела, дете во гнев и лутина, постави бесилка, се качи на дрвена столица и стави јамка околу врат. За дете тоа беше тежок пат, во душа го обзема горчлив јад. Чукна на врата и смртниот час. Животе, ти не мачи ме, смрт, дојди, земи ме. За миг дете со нозе турна дрвена столица, се висеше на бесилка. Дете почна да кашла и да се дави, но ништо не се случи. Фала и слава ти, Исусе, мој Господи. Ѕверот бесен секој ден и секоја вечер сакаше да го убие дете. Сакаше душа на дете да му земе, да ја фрли во жив пекол темен. Господ Исус Христос ме спаси мене од синџирите на ѕверот бесен. Исус ме врати мене од патот од кој нема назад веќе. Господе Исусе Христе, фала ти за се.